Vetovanja во предизборната кампања. Ветуваме дека ќе пренамениме една зграда во косарната, во која ќе може да ја користи противпожарната единица. 20 месеци подоцна, градоначалничката вели дека такво ветување немало. Не сум кажала дека зградата ќе биде преместена таму, меѓутоа кажав заради големината на општина Битола, апсолутно треба да станува збор за друг објект кој што треба да биде реализиран во иднина, затоа што само на таков начин може да се одговори реално на распонот кој што го има општина Битола територијално гледано. Новата зграда е ветена и во изборната кампања на Петровска. Битолската единица е најстара на Балканот, формирана пред речиси два века, по големите пожари во Битола. Пред зградата на пожарната пишува: огнот е добар слуга, но лош господар. А дека тоа е така, се докажало многу пати до сега. Но овие снимки не се од пред два века, туку од денеска. Како нем сведок ја опишуваат состојбата во која се наоѓа објектот на Битолската противпожарна единица. По 15 години ова е прва донација. Денеска пожарникарите ја добија заштитната опрема која ги подобрува условите при работа. Велат дека досега били изложени на опасност и отворен оган. Пожарите во урбана средина се поризични и баш ова опрема сега што ни ја донеса ни беше потребна и неопходна ни беше. Од Центарот за развој на Пелагонискиот плански регион велат дека опрема е набавена и за останатите единици во регионот. Едно противпожарно навално возило за општина Прилеп, 16 дишни апарати со компримиран воздух, 55 комбинезони за пожарна отворено и 10 интервентни одела. Донацијата над 4 милиони денари е преку средства кои следуваат на општината преку програмата за рамномерен регионален развој, пошто градоначалничката Петровска одлучила дека тие се најпотребни да се вложат во опрема за пожарникарите. Во Битолската пожарна не достигаат речиси 50% од потребниот број на пожарникари, а возилата се со просечна старост од 30 години. Од општината сметаат дека потребно е системско решение. Сликата не е поразлична ниту во останатите градови. Во цела држава просечната старост на возниот парк е 27 години.